Делчев во чест на одбележување на 23 октомври, ден на македонската револуционерна борба. На денешен ден, 23 октомври 1893 година во Солун е основана настрашната македонско-одринска револуционерна организација, која подоцна станува Македонско национално движење и действува со цел за извојување автономија на Македонија преку револуционерна борба. На 23 октомври 1893 година во куќата на солунскиот книжар Иван Хаджи Николов во Солун се собрале 6 млади мажи за да ги стават основите на тоа, кое што ќе стане символ и знаме на борбите на македонците за слобода. Основоположниците биле доктор Христо Татарчев, Крамер Дуар, Петар Купарсов, Иван Хаджи Николов, Антон Денисов и Христо Танчиев. Тие основаа Организацијата се борела за ослободување на Македонија со сопствени сили, без помош од НАТО. Формирањето на внатрешна македонска револуционерна организација значело почеток на организираното македонско револуционерно движење кое преку Илинден 1903 и Клишевската република преку нов резултира со создавање современа самостојна македонска држава. Во 1893 година во Солун е основана Македонската револуционерна организација со цел ослободување на македонскиот народ од империализмот и превласта на околните сили и остварување на неговите основни права на самостојност и идентитет. 23 октомври се поврзува со организираната борба на македонскиот народ и на националностите кои живееле на оваа територија за формирање независна држава. Во политичка смисла, тогаш борбата за автономија значела формирање самостојна држава. Затоа на 23 октомври символизира континуитет на македонската борба за независност. Не резултирал денеска да имаме собствена независна држава. Патилот го прифатија десетници, стотици, илјадници следбеници. Многу од нив се и ученици на славните учители. Еден од највозвишените секако е Гоце Делчев. Светлината која кај народот ја символизираше сред нивните. Овие следбеници ќе обединат на Илинден 1903 за да сјае до ден денешен. Организираниот почеток на македонската револуционерна борба беше израз на незнатите и необразованите луѓе од тоа време. Луѓе со бистра мисла и чисто срце. Герои кои сакаа да ја погребат во безбеднината на сите македонци, без разлика на верска или етничка припадност, во заедничка борба за држава. Нивната мисија беше да ги обединат напорите на себелюбивите македонци, власти, роми, албанци, турци, подготвени да застанат под бајракот за ослободување на Македонија од ропството. Од секогаш македонскиот народ се стремел кон една единствена цел – независна, суверена Македонија. По патот на нејзината независност, од секогаш се испречувале мрачни сили и сценарија, но како и секогаш нашиот народ успевал да ги надмине истите. Одбележувајќи ги овие светли моменти од нашата историја, горди сме што сме македонци и што живееме во слободна, независна и суверена Македонија. Со големо поклонение кон сите храбри и загинати борци, сите што ги дале своите животи за слободата на Македонија. Со големо поклонение кон нивната личност, ве поканувам сите присутни да им оддадеме почит со едноминутно молчење. Нека им е вечна слава. По повод 23 октомври, ден на македонската револуционерна борба, пред споменикот на Гоце Делчев, свежо цвеќе ќе положат делегација на општина Делчево, институции, политички партии, здруженија на граѓани и други. Нека повелат.
Почитувани присутни, почитувани гости, дами и господа, овдешниот собир заврши. Нека ни е честит 23 октомври, ден на македонската револуционерна борба. Пријатен ден!